Почина родилката позитивна на COVID-19 од Куманово на 27 години. Таа на 30 март на клиниката за гинекологија и акушерство во Скопје роди недоносено машко новороденче негативно на вирусот и е во добра здравствена состојба. Поради влошената клиничка слика и отезнатото дишење, родилката беше префрлена на инфективната клиника каде што починала. Родилката беше префрлена на инфективната клиника на 31 март поради влошена клиничка слика и отежнато дишење. И покрај напорите на лекарите, брзиот и агресивен развој на болеста беше фатален. Клиниката за гинекологија и акушерство информира дека бебето е во добра состојба, се уште е на интензивна нега и под постојан надзор на тимот од клиниката. Во последните 24 часа имаме и две други жртви од COVID-19. Во клиниката за инфективни болести почина 73-годишен маж од Куманово, додека 44-годишен маж кој беше пронеден мртов во неговиот стан во Кавадарци, по направените анализи по неговата смрт, бил позитивен на COVID-19. Сега бројот на починати е 29. Што се однесува до новите случаи, 18 лица се дијагностицирани со вирусот, со што вкупниот број на заразени во земјава достигна 617. Според градови евидентирани се 7 нови случаи во Скопје, 2 во Куманово, 4 во Прилеп, 2 во Битола, по 1 во Кавадарци, Крушево и Кочани. Од болницата за инфективни болести, откако два пати биле тестирани и биле негативни на коронавирусот, 5 пациенти се пуштени дома. Бројот на активни пациенти со вирусот е 543. На клиниката за инфективни болести, хоспитализирани се 66 на пациенти, од кои 7 се на респиратор. Куманово останува втор град, веднаш по Скопје според бројот на заразени лица од коронавирусот со 130 заразени.